ja sam Dragana. Imam dve rate, dve noze, dve oči. Дали ми ја гледате раката? Другата? А ногата? Да. А ова? А очите? А кој е тој орган што го имаме ние, без кој не можеме да живееме, ама не можеме ни да го видиме? Воздухот го дишеме, меѓутоа со што го дишеме? Со носот и после... Со носот и после оди во белите дробови. Кажете ми? Мозок. Дај да го видиме, Марио, твојот мозок. Каде е твојот мозок? Во главата е твојот мозок? Внатре? Значи, и тоа е многу важен за нашето функционирање, а не можеме да го видиме. Така? Е, сега, кажете ми, повели, слободно врати се на место. Дали постои некој начин, значи, дали постои нешто што ќе ни овозможи да ги видиме органите внатре во телото? Дали сте слушнале?